Очекувано, може би потајно да, но ова година имаше многу поквалитетни екипи, ни беше многу потешко, но ние зедовме значи, уште подобра екипа од ланската, бидејќи имавме некои недостатоци, иако убедливо победивме минатата сезона, сега направивме уште подобра екипа. Значи, донесовме 6 репрезентативци на Република Македонија во футсал, предводени од капитенот Левески и со тројца, четворица наши млади играчи кои што настапуваат во Турново, во Струмичка Тиверија. Направивме една многу добра екипа, која што по тежок пат стигна до финалето, а во финалето ја покажавме нашата вистинска сила. Да, значи, вие бевте сведоци дека успешно поминавме 22 дена од новогодишно божикниот турнир 2013-2014 година во организација на Општина Василево. Мислам дека сите што беа уклучени во организацијата и самите учесници од страна на екипите се задоволни. Публиката гледаше прекрасен фудбал со многу изненадувани фудбалски мајстори. Се надевам дека ова ќе остане традиција во Општина Василево и ќе бидеме сведоци на многу турнири под организација на Општина Василево и дека Василево навистина ќе биде спортски центар на збеднување во однос на малиот фудбал и на многу други спортски натпревари. Настанот кој го имавме вечерва и претходните 22 дена во Општина Василево во месец декември и во овој месец јануари најдобро сведочи што се случуваше во Општина Василево, односно како помина новогодишно божикниот турнир кој годинава е организиран по четврти пат во Општина Василево и самите сме сведоци дека тој е успешно завршен и ние сме сведоци на уште една добра манифестација која се одржа во Општина Василево. Се надевам дека во идниот период, односно идните години кои ќе бидат организирани вакви други турнири, ќе имаме и поголем фонд на награди, односно Општина Василево ќе смогне сили овој фонд да биде што поголем. Тоа е традиција уште од самиот почеток на турнирот. Знаеме дека годинава фондот на награди беше околу 200.000 денари. Видовме многу фудбалски таленти овде во оваа спортска арена, во спортската сала во Василево. Се надевам дека и во иднина ќе имаме многу повеќе екипи кои ќе пројават интерес да бидат гости на овој наш турнир.